На годинешната манифестација „Вешта жена за Тетово“, за прв пат во долгогодишната традиција, поради изброј бодови беа избрани две жени за кои публиката и жири комисијата одлучија дека имаат најдобро подготвена храна и декорирана трпеза. Од вкупно четири натпреварувачки, победнички се Зорица Јовановска и Гордана Маринковска. Зорица Јовановска, чија маса со број 2 беше насловена „Ајде на чај“, освои прво место за најдобра декорација на десерт. Гордана Маринковска со маса број 3 и наслов „Клеопатра“ доби прво место за општ впечаток. Натпреварувачката од маса број 1, Ленче Китановска, според бројот на гласовите, доби прво место за декорација на главно јадење за нејзината софра насловена „Велигденска“. Жаклина Маџовска од маса број 4, насловена „Пролетна трпеза“, освои најмногу бодови во дисциплината „Вкус на главно јадење“. Посебната категорија Гран При ја доби Даниела Димитриевска за трпезата насловена „Аура“. Оваа манифестација, која повеќе од три децении ги претставува вештините на жените, годинава акцентот го стави на борбата на жената за одржување на семејството преку позитивните идеи и заложби. Нашите настани се поврзани со споделување на љубов меѓусебна. Годинашново мото и како сите останати се борба за семејството. Сите што припаѓаат во „Вешта жена“, без разлика дали како натпреварувачки, поддржувачи на настанот, ја знаат таа споделена љубов. И само на тој начин успеваме да постоиме 34 години. И се надевам дека сите оние што ја прифатиле нашата иницијатива, сите оние што тргнале со нашите идеи што сме ги пренеле, ќе успееме да многу понатака се развиваме во позитивна смисла. Манифестацијата, како секоја година, покрај натпреварувачки дел, за присутните гостинки имаше предвидено и забавен дел. Годинешново издание во Тетово е воедно и подготовка за големиот настан кој следи, републичкото финале, кое на 9 и 10 мај исто така ќе се одржи во градот под Шарот.